денес имаме можност да слушнеме како Forever го промени животот на Никола Николовски. Менаџер во Forever. Повели Никола. Здраво, здраво на сите. Јас сум Никола Николовски, имам 24 години, студент сум на Економскиот факултет во Скопје, работам со медиуми, а денеска за прв пат имам чест вака да зборувам на јавна сцена за приказната и за бизнисот кој, како што пишува и на самиот слайд, го промени мојот живот. Најпрво би сакал да ве поздравам сите што сте овде и да ве прашам, има ли луѓе кои за прв пат се на ваков настан? Има луѓе за прв пат кои што се овде? Одлично. Пред се, најмногу би сакал да ги поздравам нив. Знам дека има луѓе кои што се дојдени од други градови, дека специјално допатуваат до Скопје само за овој настан. Има такви? Така? Добро. Специјално би сакал да ги поздравам и нив, бидејќи го направиле првиот чекор и решиле да дојдат до Скопје специјално за овој настан. Надвор убаво времето, можеле да одберат да пијат кафе некаде, можеле да шетат низ парк, но решиле да дојдат, па тоа заслужува, вака да го кажам, уште на првиот слайд. Не случајно започнувам со оваков слайд, кај што зборувам за излез од комфорт зоната. Ова сега сигурно сте го слушнале, дури може и малку веќе клише звучи да се излезе од комфорт зоната, меѓутоа јас би сакал да дадам само една дефиниција што е комфорт зоната. Тоа е местото каде што сме заробени во нашите соништа. Епа, не случајно започнувам од ова, бидејќи оваа компанија мене ме научи да сонувам и да размислам на големи работи. Па да се представам, како е мојата приказна со Forever и како започна се ова. Беше јануари 2018 година. Овде во публика има многу луѓе кои ги познавам и сите тие знаат мојата страст кон спортски надпревари, кон црвено-жолтото знаме кога игра Македонија, секогаш сакам да сум во првите редови да ја бодрам. И во еден спонтан и неформален разговор со другар ми Љубомир Димовски, кој подоцна ми стане и спонзор, правиме муабет, нели, што и како да започнам со... Мора и гледам моите спонзори Стевица и Александар Димовски, кои што ми се поддршка во овој бизнис. Би сакал да ги поздравам овде. И да, правиме муабет, ајде сакаме да одиме да ја гледаме Македонија на ракомет во Хрватска, меѓутоа потребни се финанси. Како да стигнеме до тоа, и другарот срамежливо ми вика: "Абе брат, ако сакаш ќе ти објаснам што работат моите алоe продажби." Викам, ајде да слушнам што е тоа алоe, па да видам што и како е. Тогаш бев средношколец, 4-та година средно, само што наполнив 18 години. И неговите родители дојдоа кај нас дома, ние представија бизнис можноста и слушнав, ми звучеше интересно. Моите родители исто слушна и на нив им беше интересна. И меѓутоа, знаете, малку сега тука имаше и скептицизам, што ако не успее. И меѓутоа сепак скептицизмот на моите родители не беше толку голем и ми беа ветер во грб на моите почетоци со Forever. Започнав со Forever и стигнавме, мислам пред да започнам, стигнавме до моментот старт пакет. Кога стигнавме до моментот старт пакет, имав заштедени некои пари за возачка дозвола и викам, ајде што би уплатил возачка дозвола, подобро да започнам собствен бизнис со Forever. Така, во 2018 година започнав, бев малку збунет на почетокот, но почнав напорно да работам, за уште неколку месеци подоцна, веќе да станам супервизор во компанијата. Ова е кога станав супервизор, тоа беше значи за само 2 месеци, а по 2 години напорна работа стигнав и до нивото менаџер. Во 2020 година, на мои 21 година, станав менаџер во оваа компанија и тогаш бев најмлад менаџер во Македонија. Сега вие ми дадовте аплауз и се е супер, меѓутоа и не беше така кога почнував. Кога почнував, веднаш најдов на некои коментари, кои што сега ќе ви ги прочитам и на вас
сигурно ви се познати, што веќе работите со оваа бизнес можност, сигурно на вас ви го направи листиот муабет кога сте започнувале со Forever. Пирамида е. Таму лажат, ова не функционира кај нас. Само високите спонзори заработуваат, само тие на тебе заработуваат. И не е само тоа, и општо имаме муабет, нели, кјутипар пријавен си, во такво општество сме, на ведната глава сабја не сече, штеди бели пари за црни денови. И има, нели, и некои кои векаат богатите луѓе се криминалци, познаваш ли некој што легално се збогатил, како тоа да не постои и слично. А и не е само тоа, дури ние имаме и народни песни кои што велат среќата со пари не се купува, па некако можам да кажам дека сме така програмирани, а и не е само тоа, дури еве ние во средно сте читали лектири, имаше една лектира, една драма од Ристо Крле која се вика Парите со тепувачка. Е, точно е, парите со тепувачка, но ако ги немаш. Пред да продолжам, понатаму, на почетокот ви кажав дека сум студент на економскиот факултет во Скопје, уште малку ќе завршам, меѓутоа, многу повеќе научив за економијата од книгите на Роберт Киосаки, например, Квадрантот на продогот на парите. Не за Forever и општо ви препорачувам да ја прочитате оваа книга за вашиот мајндсет и книгата Богат татко, сиромашен татко, ова ви ги препорачувам, сигурно ќе ви се најдат. Овој американски бизнисмен и автор, Роберт Киосаки, кој што јас многу го почитувам, има направено негов квадрант за протокот на парите. Во тој квадрант, луѓето, авторот ги дели на 4 дела и тоа се прво вработени, потоа самовработени, собственици на бизнис и инвеститори. Сакам од старт да ви кажам, не е лошо доколку се наоѓате во ниту еден од овие квадранти, се разбира. Сите може да сте во секој квадрант и не сакам да бидам погрешно сватен. Се е тоа во ред, меѓутоа сакам сега детално да ги поминам овие квадранти. Кај вработените, и што е многу важно овде, сите имаат и позитивни и негативни страни. Најпрво кај вработените, која е тука добрата работа кога си вработен? Нема никаков ризик. Значи, вработен си, работа, нема некој голем ризик, но овде има и која е негативната работа, тоа е што си финансиски зависен и овде со црвено ставив и секогаш бараш сигурна работа, бидејќи дали постои сигурна работа, ќе оставам тоа самите процените. Понатаму се само вработените, овде спаѓаат луѓе како адвокат, нотар, сметководител, бербер, слично. И добрата работа кај овие луѓе е што работат за себе. Нели, веднаш е подобро, но тие имаат и негативна карактеристика кај само вработените, што немаат доволно слободно време. Односно, ако не работат, не заработуваат. Следни се собствениците на бизнис. Да, овде веќе веднаш има две позитивни работи кои ги имам издвоено. Имаат систем на луѓе кои работат за нив, ја умножуваат силата, а овде негативната работа е што имаат главоболки од управувањето. И на крајот се инвеститорите, нормално. Овде веќе можем да кажам дека има најмногу позитивни работи, а која е клучната работа е тоа што парите работат за нив. Меѓутоа и овде има негативна работа, а тоа е што има сериозен финансиски и економски ризик. Е, сега што мислите, Forever во кој квадрант од овие? До некаде сте во право, меѓутоа Forever, како компанија, ги има издвоено позитивните карактеристики од сите овие 4 квадранти. Односно во Forever немаме ризик, работиме за себе, се умножува силата и на крајот можеме да кажеме дека парите работат за нас. Ова е интересен квадрант кој што ја демонстрира моќта на Forever и зошто јас го одбрав овој бизнис кога започнував. Е сега, овој автор што го споменав и со овие книги, има направено една поделба на приходите. Односно, Киосаки приходите ги дели на активни и пасивни. Ова ќе ви стане јасно на самиот крај за што ви зборувам, меѓутоа да започнеме со ред. Кај активните приходи, кога работиш заработуваш, кога не работиш не заработуваш. Располагаш со 24 часа во денот, ќе ви стане за кратко појасно за што ви зборам. Колку повеќе работиш, толку помалку слободно време. И на крајот ништо не останува за идните генерации. Кога сме на тема сега еве за пасивни приходи, сигурно овде сте слушнале сите за книгата Хари Потер. Дали имате слушната?
Хари Потер имате прочитана? Ја имате прочитана, добре. Па, од тоа што вие сте ја прочитале Хари Потер, авторката на оваа книга има заработено пасивен приход. И таа една, баш кога спремав оваа презентација, прочитав дека Джоел Роулинг, авторката на Хари Потер, моментално е една од најбогатите 200 луѓе во Британија и има богатство од 820 милиони фунти. Значи уште малку ќе стане милиардерка, од што? Од пасивен приход, од што еднаш ја напишала книгата. Сега, јас да бидам искрен, да напишам книга, која што ќе се продава како Хари Потер, па и малку е тешко. Но да работам со мултилевел маркетинг, каде што има пасивен приход, тоа е веќе друго. Или еве чисто уште еден пример, што во моментов ми текнува за пасивен приход, например некоја пејачка, еве да речеме Мадона, еднаш снима песна и отпосле заработува пасивен приход. И уште само вака една мисла да кажам, што многу ми е интересна, тоа е дека повеќе би сакал да заработувам 1% од работата на 100 луѓе, отколку 100% од работата на еден човек. Ајде да преминам кај пасивните приходи. Фала ви. Што е разликата овде? Значи, заработуваме и кога не работиме. За еднократно завршена работа сме платени повеќекратно. Колку повеќе работиме, толку повеќе слободно време и на крајот останува богатство за идните генерации. Од овде, од оваа табела што ја спремив, ви оставам самите ги процените добрите работи на мултилевел маркетингот како систем. Сега, често вака сум со мои врсници на кафе, нели, правиме муабет и разговараме сите и на зборови нормално, сите. Сакам и јас да почнам, сакам и ја да работам, сакам пасивен приход, меѓутоа и не е баш така. Во пракса многумина сакаат да почнат, но и ќе почнат, меѓутоа стагнираат. Зошто стагнираат? Бидејќи немаат континуитет. И секој ден го прават едното исто. И овде искористив една мисла од Ајнштајн. Знаете ли Ајнштајн како го дефинирал лудилото? Да правиш секој ден едно исто, а да очекуваш различен резултат. Така што убаво е ако сакате нешто да смените, да правите нешто различно. Вака. До сега зборував многу општо и ова звучи како некој мотивацијски говор, а за Forever речиси да не кажам ништо. Така што сега би сакал еве да кажам што правиме ние како компанија. Ово кажа и во претходната презентација Стевица, меѓутоа еве и јас да кажам нешто накратко. Работиме во индустријата на производи со здравје и забавина. Зошто ова го искористив да биде прво? Ова го ставив прво бидејќи работиме во индустрија која што во секоја, ако се случи, на пример, сведоци сме на короната, во нашата индустрија со производи со здравје и забавина, тоа секојаш е потребно на луѓето. Се работи за принцип на мултилевел маркетинг, каде што има онлайн и офлайн работа. И стигаме до нашиот најпродаван производ, жолтиот гел. Жолтиот гел, сигурно сите сте ослушнале, сте го пробали или препорачале. И во овој бизнис, кога сакате да бидете успешни, нешто што го прават сите оние кои што се успешни, моите спонзори на што ме науча, тоа е секогаш лично ги користиме нашите производи. Овде можеби ќе ве збуним што јас не користам премногу производи. Мислам, користам многу производи, меѓутоа нашата компанија има 150 производи. Ако дали знам детално да ви објаснам за сите, не знам. Да бидам искрен, еве јас најчесто работам и со помлади луѓе и ние што имаме еден хендикеп, можам да кажам, помладите, е што ние ретко препорачуваме производи за болести. Ја гледам од моите повозрастните луѓе кои работат овде, често имаат производи за што ќе препорачате за остеопороза, за простата, за слично. Кај нас го нема тоа толку многу и мене ми е многу поинтересна да користам основни производи, бараме секојаш здрави клиенти и бараме луѓе кои што ја препорачуваат бизнис можност. Прилично користење на производи ќе одвојам вака кои производи јас ги користам секојдневно, а тоа се, нели, жолтиот гел од алоe вера, перинектарот, алоe фрст како доктор во домот, желе кремата, стикот, пастата за заби ми е најверен пријател секој утро и секоја вечер, со неја да се будам и заспивам, така што ги користам овие производи. Но зашто е добро да користите производи во оваа компанија е тоа што секогаш најмногу продава личниот пример. Многу би било нелогично вие да препорачувате производи кои не самите не ги користите. Така што е во
во оваа пригода би ви дал еден совет да ја проширите вашата гама на производи и секогаш да пробувате нови производи, бидејќи само така може повеќе да продаете, долголично ги пробате производите. Сега би сакал да ви кажам кој е мојот омилен производ во Forever. Што мислите, кој ми е омилен производ во Forever? Го слушнав точно одговор во публика, а тоа е маркетинг планот. Ова е мојот омилен производ за Forever. Во маркетинг планот, јас сега нема да го раскажам детално маркетинг планот во интерес на времето, само ја кажам дека, како што и во првиот слайд истакнав, по 2 години напорна работа стигнав на нивото менаџер, кој се стига до 48% попуст на производите и веќе е навистина одлично, а не само попустот, нуди многу други можности, програми за изработка, шетање и слично. За мултилевел маркетингот, накратко, се потпира на два столба. Двата столба во мултилевел маркетинг се, прво, клиентите. Што прават клиентите? Употребуваат производи. И следни се соработниците. Што прават соработниците? Тие употребуваат производи, а освен што употребуваат производи, истите ги препорачуваат. Но не само што ги препорачуваат производите, ја препорачуваат и бизнис можноста. Оваа табела исто ја кажа претходно мојата повисока спонзорка Стевица Димовска, каде што ги објасни разликите меѓу мрежен маркетинг и традиционален маркетинг. Само ми сакам да ви кажам, ако некогаш слушнете мултилевел маркетинг, MLM, MLM, станува збор за едното исто, и тоа е системот на работа со кој работи Forever. Во овој систем се започнува од производителот, нели има овде цел синџир на луѓе кои поминуваат додека стигне крајниот производ, а разликата во мултилевел маркетингот, наместо да одат финансии, ова сите тие одат кај сопственикот на Forever бизнес. Ова е било накратко. Преидам на следниот слайд, а тоа е работата во Forever се базира на онлайн и офлайн работа. Прво е онлайн работата и да бидам искрен, за мојот успех во Forever најмногу ми помогна онлайн работата. Социјалните мрежи, нормално, продажбите онлайн, средбите онлайн, особено во короната, сите средби што ги имавме ни беа на Zoom. Тоа значи дека со нашиот мобилен телефон може да работиме од било каде. Ја гледате оваа фотографија, така? Кога ќе седнете некаде на кафе, дали го стигате кафето? Или можеби јадењето? Да бидам искрен, секогаш прв го сликам. Секогаш го вадам телефонот, сликам, затоа често пати ми замеруваат и моите другари кои се присутни овде. Меѓутоа, освен што го користам телефонот за да сликнам кафе, јадење, го користам телефонот и за работа. Така што, чисто еден совет, би било добро телефонот да го користи за работа. Сега како работиме ние? Пред се користиме Instagram како платформа, потоа Facebook и на крајот TikTok. Да бидам искрен, TikTok не ми е омилена платформа, меѓутоа во бизнисот секогаш е потребно да се следат трендовите за успех. Тука е и офлайн работата. Ова се средбите, одењето на семинари, а воедно и дружбата која следува со пријателите кои ги запознаваме преку Forever. Овде издвоив некои предности кои ги нуди нашата бизнис можност. Како најголеми предности, би издвоил дека со оваа компанија се грижите за вашето здравје. Потоа, кога станува збор за бизнис можноста, сами го одредувате работното време. Се работи како што кажав од мобилниот телефон. Што повеќе работиме, толку повеќе може да заработиме. Еднократно се плаќа сума, а нема никаков ризик во понатамошната работа. Со Forever вие може да го искористите вашиот целосен потенцијал, вашиот успех може да го постигнете во работа, кој што и препорачам да работите со вашиот ментор. И секогаш да ги слушате поуспешните од вас во оваа компанија, бидејќи тие веќе го знаат клучот до успехот. Овде има проверен систем и награди од целата компанија за завршената работа. Наградите со многу патувања и екзотични локации во светот. И регионално, но и на екзотични локации. Многумина мислат дека во нашата компанија нудиме само производи. Но и не е баш така. Освен што нудиме производи, ние нудиме слобода. Но слободата ја разбираат претежно предприемачите во оваа компанија и во овој бизнес.
да не биде дека само зборувам нешто општо, би сакал да споделам како помина нашето претходно патување во Кан. Овде на фотографиите може да видите дека имав чест да се запознам со луѓе кои што се на високи позиции во оваа компанија, со Доминик Кип, која што е прва во светот заедно со сопругот Ролф Кип, со Едан Охара кој што е на висока позиција и слично. Навистина чувството е предобро и со зборови не се опишува. Се запознавме со луѓе од целиот свет, првични од регионот и тоа беше многу интересно, имаше дружба, забава, а овој настан се одржа под мотото промена на животите, или во оригинал Transforming Lives. И вистина, Forever го промени и мојот живот. Ви кажав на почетокот дека ми беше цел да одам на спортски надпревари. Така, сонот ми стана реалност кога во 2021 година присуствував на Европското првенство во фудбал во Букурешт. Заедно со мојот спонзор Љубомир Димовски. Чекајте. И да, сонот ми стана реалност, но како Forever вистински го промени мојот живот. Во 2021 година, благодарение со работа на Forever, заедно со брат ми, Мартин, кој што ми е најголема поддршка во целата оваа работа, успеавме да купиме нов автомобил, а тоа што би сакал следно, и ексклузивно го кажам овде, е тоа што благодарение на оваа работа успеав летова да си купам и нов стан. Овде во публика има многу луѓе кои што лично ме познаваат и знаат дека овде ништо не е преувеличено. Бидејќи во Forever не мора никогаш да преувеличуваме, бидејќи вестината е доволно моќна. За крај, доколку се прашувате како да започнете ова и доколку сте прв пат овде, ви велам да го консултирате човекот кој што ве поканил на овој настан и да го прашате како и вие да стигнете и да остварите големи резултати. Ви благодарам многу на вниманието и ме убав ден. Ти благодарам многу, Никола. Нека ова биде поттик за сите млади да не си го трошат времето, а да поработат на промена на својот живот. А живот добар може да имаат и во родната грудка, не мора да бараат среќа надвор од Македонија.